Здраво на сите! Најпрво би сакала да ви се представам. Јас сум Сања Лазарова, магистер по фармација, а своето високо образование го оформив на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, а денес сум и вработена во оваа институција. Моја задача денес е заедно со моите колеги Дино и Паулина да ве водам низ презентацијата која што ја подготвивме со цел да ви ги доближиме можностите за студирање на фармација на нашиот универзитет. Универзитетот Гоце Делчев во Штип е оформен со цел да ги задоволи барањата за високо образование на студентите од источниот регион на нашата држава. Меѓутоа, како одминуваше времето, така и универзитетот прерасна во една етаблирана институција на која што денес не се запишуваат само студенти од источниот регион, туку се запишуваат студенти од сите градови на нашата држава. Исто така, УГД е препознатлив по фактот што привлекува студенти од Балканот, од Европа, па и пошироко. Затоа денес со сигурност може да се каже дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип континуирано создава кадар кој активно ја превзема одговорноста за својата и иднината на сегашните генерации во своји раце. Благодарение на тоа, денес со особена гордост и задоволство можам да споделам со вас дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип е рангиран во топ 10% од најдобрите универзитети во светот. Една од причините поради која УГД представува прв избор на голем број студенти е токму можноста за електронска комуникација во вистинска смисла на зборот. Имено на нашиот универзитет развиени се повеќе платформи кои што значително го олеснуваат студирањето. Овде во прв ред би ја издвоила платформата Е-учење, на која се прикачуваат материјали од предавањата и од вежбите, кои што се подготвени од нашите професори и асистенти, а се наменети за нашите студенти. За разлика од Е-учење, на платформата Е-библиотека се прикачени цели учебници, учебни помагала и практикуми, кои што исто така се подготвени од професорите и асистентите, а бесплатно се достапни за сите студенти на универзитетот. Е-индекс пак во буквална смисла на зборот представува електронско досие за секој студент, кое овозможува континуирано следење на успехот, и што е најважно, овде во склоп на оваа платформа е развиена посебна апликација електронско плаќање, која овозможува безбедно реализирање на сите финансиски трансакции кои што се поврзани со упис на семестар, заверка на семестар понатаму, пријавување на испити и така натаму. Една од главните одлики на нашиот универзитет кој што исто така би сакала да ги истакнам е лесната достапност до професорите и асистентите. Имено на првите предавања, односно на првите вежби, професорите и асистентите имаат за обврска да ги споделат своите службени електронски пошти со студентите, на кои што студентите може да им се обратат во било кое време за било кое прашање кои што се поврзани со студирањето, а тие во прва прилика кога ќе бидат во можност ќе им дадат соодветни одговори. Исто така, современиот тек на 21-виот век, меѓутоа и пандемијата предизвикана од коронавирусот, наметна потреба за развивање на можност за хибридно учење, односно комбинација на онлайн настава и настава со физичко присуство. Така што следејќи го тој тренд, Универзитетот Гоце Делчев во Штип како предплатник на услугите на компанијата Microsoft активно ја користи алатката Teams за реализација на наставата. Сето ова беше препознато од компанијата Microsoft, која на својата веб страница го истакна Универзитетот Гоце Делчев како еден од успешните примери во целиот свет за користење на алатката Teams. Конечно, сите соопштенија и сите известувања кои што се поврзани со студирањето на УГД, студентите ги добиваат и на УГД Вибер заедницата, во која што членови ќе бидете и вие, доколку се одлучите да студирате на нашиот универзитет. Сега простор му одстапувам на мојот колега Дино Карпичаров,
кој ќе ве запознае со основните одлики на факултетот за медицински науки, меѓутоа ќе стави посебен акцент на студиската програма по фармација. Дино повели. Ти благодарам, Сања. Најпрво да се представам. Моето име е Дино Крпичаров. Јас сум магистер по фармација. Своето високо образование го оформив токму на факултетот за медицински науки на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. И уште за време на моите студии бев ангажиран како универзитетски демонстратор. Благодарение на трудот кој што го вложив во текот на студирањето и во текот на мојата работа како демонстратор, веднаш по завршување на моите студии бев избран за асистент на катедрата по аналитика на лекови и фармацевска хемија токму на овој факултет. Како што кажа и Сања, мојата задача ќе биде да ги презентирам основните одлики на факултетот за медицински науки и да ставам посебен акцент на студиската програма по фармација. Ви започнам со тоа што факултетот за медицински науки ги охрабрува студентите кои ќе го изберат да зачекорат кон иднината улога на висококвалификувани кадри кои што ќе бидат способени за сите предизвици на медицинската пракса. Како може да го направат тоа? Тоа може да го направат со избор или на академски или на стручни студии. На нашиот факултет се акредитирани три програми за академски студии, и тоа студии по обшта медицина, дентална медицина и фармација, и повеќе програми за стручни студии, и тоа студии за медицински сестри техничари, акушерки, акушери, забни техничари, протетичари, медицински лаборанти, физиотерапевти и студии за оптометрија и очна оптика. Кога станува збор за студиите по фармација, вредно е да се напомене дека да се стане професионалец од областта на фармацијата, неопходно е да се вложи исклучителен труд и исклучителна посветеност. Комбинацијата од креативни способности на студиот професор, исклучителни знаења, големиот број на публикувани научни трудови и поттикнување на фармацевскиот развој, заедно со трудот и посветеноста на студентите, ги прави студиите по фармација прв избор за студентите кои одлучиле да го оформат своето високо образование во областта на фармацијата. Студиската програма по фармација на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е карактеристична по тоа што ги интегрира студиите од првиот и од вториот циклус, што значи дека веднаш по завршувањето на високото образование, студентите се стекнуваат со титулата магистер по фармација и имаат освоено 300 кредити според Европскиот кредит трансфер систем. Во реализација на наставата на одделот за фармација на факултетот за медицински науки учествуваат универзитетски професори и универзитетски асистенти кои што се избрани во соодветни области, а студентите на крајот од студирањето добиваат дипломи кои што се меѓународно признати, а доказ за тоа представуваат успешните приказни на странските студенти кои што го стекнале своето високо образование на нашиот факултет, а веќе активно работат на полето на фармацијата во државите од кои што потекнуваат. Кога станува збор за можностите за студирање на фармација на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, треба да се напомене дека има многу, меѓутоа на овој слайд е потенцирана можноста за практично усовршување, особено на студентите кои што се запишени на специјалистички или докторски студии. Зошто? Бидејќи факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, за потребите на студиската програма по фармација има склучено договори со голем број на институции, меѓутоа во прв ред би ги избрал Алкалоид Скопје и Реплек како едни од најзначајните фармацевски компании во нашата држава, а секако дека листата на вакви институции е многу подолга, меѓутоа овде исто така би дополнил дека договор има склучено и со Институтот за јавно здравје, односно Клиничката болница во Штип. По завршувањето на 5-годишните студии по фармација, студентите се стекнуваат со диплома. Меѓутоа, за да ја валоризираат таквата диплома на пазарот на трудот, неопходно е да го положат државниот испит за здравствени работници со високо образование од областта на фармацијата. Ваквиот испит е организиран од страна на фармацевската комора на Македонија и за да се полага таквиот испит, потребно да се уплатат околу 1000 евра.
Меѓутоа, факултетот за медицински науки ги охрабрува сите студенти, па и студентите на фармација, да бидат што е можно подобри, бидејќи на крајот од студиите се избира студентот на генерацијата, кој што целосно се ослободува од трошоците кои што се поврзани со полагањето на државниот испит за здравствени работници со високо образование од областта на фармацијата. Дополнително би сакал да истакнам дека на нашиот оддел веќе се акредитирани програми како за специјалистички, така и за докторски студии, што значи дека магистрите по фармација може да се усовршуваат или на специјалистички студии по испитување и контрола на лекови, или на специјалистички студии по фармацевска технологија, а дополнително тие може да се запишат и на трет циклус докторски студии, бидејќи на факултетот е акредитирана и студиска програма на трет циклус за фармација, после чие што со согладување самите студенти се стекнуваат со титулата доктор на фармацевски науки. Одделот за фармација на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е поделен на три катедри, и тоа катедра за аналитика на лекови и фармацевска хемија, катедра за примената фармација и катедра за фармацевска технологија и социјална фармација. На секоја од овие катедри се ангажирани универзитетски професори и асистенти, кои што се веќе докажани професионалци во својата област, што значи дека студентите кои што ќе го изберат овој факултет како нивна опција за студирање, треба да бидат сигурни дека знаењето кое што ќе го стекнат, било да е тоа практично или теоретско знаење, ќе им биде и повеќе од доволно за да одговорат на потребите на пазарот на трудот. Тоа што се однесува до мојот дел, се надевам дека успеа да ви ги приближам основните информации на Факултетот за медицински науки, вклучително и за студиската програма по фармација, а за тоа како се реализира практичната настава на нашата студиска програма, простор ќе одстапам на мојата колешка Паулина Апостолова. Поведу, Паулина. Благодарам, Дино. Здраво и од мене. Јас сум Паулина Апостолова, магистер по фармација и специјалист од областта на испитување и контрола на лекови. На Факултетот за медицински науки сум ангажирана како асистент на катедрата за аналитика на лекови и фармацевска хемија. Најголем дел од своето работно време го поминувам во лабораториите, затоа денес ќе ви ги презентирам ресурсите со кои што располагаме и какво практично искуство стекнуваат студентите по завршувањето на насоката фармација. Практичната настава на нашиот факултет се одвива преку три типа на вежби, и тоа аудиториски вежби, нумерички вежби и лабораториски вежби. Стручните предмети кои што ви се посочени и на овој слайд се одвиваат во главно лабораториски, во лаборатории кои што се лоцирани на кампус 2 и кампус 3, а тоа се хемиските лаборатории, биохемиската лабораторија и лабораторијата за радиофармација. Посебно не се истакнати и кабинетите, како например микроскопскиот кабинет и кабинетот за анатомија, кои што сите студенти заедно од сите насоки ги користат за нивно практично усовршување. Во хемиските лаборатории, поточно токму оваа лабораторија каде што ви се обраќам и вам денес, една од нив, ни се сместени спектрофотометарот со софтвер за обработка на податоци, ултразвучната бања, сушарите, микроцентрифугите, други ви типови на центрифуги, електрични ваги и ситен лабораториски прибор. Во биохемиската лабораторија е сместен апаратот за добивање на деионизирана вода, а од него добивање на ултрачиста вода, кој што ги задоволува потребите на целиот факултет. Освен тоа, се сместени и апарати кои што служат за изведба на методи, како електрофореза, ЕЛИСА методи, Western Blot методи или Комет СЕЙ методи и други имунолошки методи. Освен нив се наоѓа и апаратот за електрохемија и оптички микроскоп, кој што дозволува директно демонстрирање на микроскопски препарати за време траење на практичните вежби. Во лабораторијата за радиофармација е сместен апаратот за течна хроматографија под висок притисок или повеќе познат како HPLC систем. Освен него, располагаме со лиофилизатор, аналитички ваги со 3 и 5 децимали, сайклон, дозни калибратори и оловна комара за работа со радиоизотопи. Во истите овие лаборатории своето практично искуство го стекнуваат и студентите од насоката медицински лаборанти, по што се способни и способени за работа во хемиска, биохемиска, микробиолошка или пак хематолошка лабораторија.
Би сакала да истакнам дека духот на нашиот кадар не се откажува за постојан напредок на знаењата на студентите, а нашата главна цел е да се воспостави поврзаност помеѓу искуството и младоста. Искуството кое што пак студентите го стекнуваат во насоката фармација може да го искористат понатаму за работа во индустријско производство или веќе доста тражените производство и екстракција на продукти од растително потекло. Дел од фармацевтите ќе се пронајдат во здравствениот систем како здравствени работници во аптека, каде што најдобро може да извајат својата професија и да ја сватат сушност, значајноста на професијата во целиот здравствен систем. Тоа особено се потенцираше сушност и за времето на пандемијава. Дел од оние студенти кои што се заинтересирани повеќе од правен аспект, може да се пронајдат за работа во фармацевската комора или пак во Агенцијата за лекови и медицински помагала. Без оглед на тоа кој избор го прават нашите студенти по завршувањето на студиите, сакам да истакнам дека во овој момент на пазарот на трудот нема невработен фармацевт. Голема предност имаат и нашите студенти, бидејќи можат да бидат дел од Erasmus Plus програмата за мобилност како на студенти, така и на вработени. Што всушност значи тоа Erasmus Plus програма на мобилност? Сите студенти кои што имаат реализирано и завршено најмалку 2 семестри од своите студии, можат своето знаење да го надокнадат и да го усовршат во некој од нашите европски партнер универзитети. Време трајањето на мобилноста зависи од самиот студент и може да биде во време трајање од 6 или 12 месеци. За да можеме поблиску да ја доближиме програмата за Erasmus Plus мобилност на студенти, во текот на учебната година континуирано се вршат и се организираат информативни денови и состаноци за Erasmus Plus програма за мобилност. Една од трите успешни приказни кои што одлучивме да ви ги презентираме е токму поврзана со оваа студиска програма за Erasmus Plus програма на мобилност. Станува збор за Стефанија Вановски, наш поранишен студент, кој што за време на студиите одлучи да го надогради своето искуство и знаење од УГД со мобилна размена во Полска. Со искуството кое што го здоби од таму го искористи за денес да се вработи во областа на фармацевска технологија во индустријското производство. Освен домашни, своето високо образование на УГД го оформуваат и странски студенти. Пример за тоа е Мартина Ивановска, која што е наша поранешна студентка од Република Србија, која што освен што студираше на УГД, го ја искористи можноста за летно практиканство на крајот од незиниот студиум и освен тоа одлучи својата професионална кариера да ја гради во нашата држава. Последна, но не и помалку важна приказна, е приказната на Спасо Стојанов, кој што веднаш по завршувањето на своите студии одлучи своето научно знаење да го усовреши на со трет циклус докторски студии во Словенија. Тој потенцира сушност дека студиската програма која што имаме ние на УГД во Штип целосно соодвествува со студиската програма од другите европски универзитети. Доколку има уште некои работи кои што се недоречени или недовршени, или пак имате прашања во однос со студиската програма фармација, слободно можете да не контактирате на нашите мејл адреси оставени на овој екран. Во име на колегите и во моја име би сакала да ви се заблагодарам за одвоеното време. Секое добро!